Здраво Метрополис, јас сум Дехран од Македонија. Моментално се наоѓаме во старата Скопска чаршија, каде што ќе започнеме приказната за двајца млади кои што се сакаат, но се со различна вероисповест и нација. Единствена пречка во нивната љубов им се нивните родители кои што не ги оставаа да бидат заедно. Но што се прават за да бидат заедно, ќе видиме во наредните неколку минути. Орхан и Марина ја започнаа својата врска лани на 2 август на прославата на националниот празник Илинден. Денеска им е годишнина, но за жал не можат да прослават како останатите парови, затоа што нивните родители им ја забранија љубовта. Година правите како што се во врска. Так. Што планираш да ја купиш на девојката за поклон? Планирам да ја земам некоја книга, така ми препорача некој другари. Услужам дека е многу добра книга. Сакам да ја, значи, да ја подарам и да биде со мене и да не биде, ме ќе остане успомен од мене. Откако Орхан и купи поклон на Марина, се упативме во село Винце, кој е оддалечено од Скопје околу 30 км, а од Катланово, местото каде што живе Орхан, околу 20 км. Родителите намерно ја однеле да живее со нив во Винце, само за да ја разделат од Орхан. Кога стасавме во селото, ја чекавме на една нива, за да дојде да ни каже како се чувствува. Таа вели дека се чувствува многу лошо, али сега мора да ги слуша родителите затоа што има уште една година да заврши со школото. А откако ќе заврши, отворено ќе им каже дека самата ќе одлучи со кого ќе биде. Ќе му кажам јас дека го сакам. Не ми е гале дали што е верава. Јас со него ќе останам до крај на животата. Ако ме сака мене татко ми ќе го сака и него ќе го прифати. И си го прашала ли зошто не сакам да бидеме заедно со Орхан? Дека е ром? Така. Дека ќе ви се смеат луѓето, другите комши? Да, дали не постоело македонец. Не постоело македонец? Аз му дала со ром и така. Откако се видовме со Марина во селото Винце, се упативме кај семејството и куќата на Орхан во село Катланово. Неговите вела дека ќе ја прифатат Марина, ако таа ја прифати нивната традиција, култура и вера. Абе, добро ме ка прифати на влама. Те мангла, то вел спрема Мари вера, мисля, за муслиманско, то вел. Мате, пирал, са со пирно гадже, да ме кратко, ака мокова. А де пирански дел? На најте прифати за. Е, соја зми те керала, на ка ова керала мари ми знам ин а мари традиција маро руману ко на гаджинки на ми кратко турамо кадова била пуче на најдозволи мами. Вие како чичко и најстар член од семејството, што мислите за Орхан да ја земе Марина за жена? Може да дојде у нашата куќа Марина, ако ја прифати нашата традиција и култура. И утре Господа кој да им даде, мислам, деца, едниот да не се вика Зоран, едниот да се вика на друго име. Така може ние да ја прифатиме Марина за да биде наша сна. А ако сака Марина едно муслиманско име да стави, едно христијанско име да стави на децата? Епа не може, нашата традиција мора да ја поштува. И покрај притисоците, двајцата заљубени наоѓаат начин да се видат. Едно од нивните скривалишта се наоѓа во Катлановска бања, каде што има природна топла вода и преку ден тоа место е рај за старите лица, а навечер доаѓаат млади парови кои живаат во интимните моменти. Убое местото, значи од дома она бега, значи се криеме, нема кај на друго место кај да идеме, тука доаѓаме. Тука значи се криете? Да. Под низините? Под низините, нормално да не дознаат, да не видат. Абе, тука Господ не може да те најде, не низините. Да не направиме проблем, затоа тука доаѓаме често. Многу пати дојдовме тука и интересно ни на двајца. Преку цела школска година Марина живее кај Вујковците во Катлано, затоа што нема превоз од Винце за да оди на училиште. И најчесто на ова место се гледате? Да, значи тука највеќе се гледаме кога нарочито кога почнува во септември да учи школа. Она има тука блиску Вујковци.
Значи, од таму вечерта не можело на денски да испадне. Вечерта, значи, бегу 10:30 и секад, значи, нема ден да не испаднем, значи, тука преку џамче влегуваме таму. Значи, таму тука се гледаме на ова место. И не ве факјат. Не, значи, немавме до сега проблем. Значи, година дена сме у врска. До сега никој не нашле кај бегаме, кај се криеме. Да. Марина и Орхан, покрај сите притисоци и неколкуте раскинувања, сепак се во некаква врска. Сега за сега останува Марина да заврши со школото, а Орхан да ја доправи започнатата куќа, па потоа самите ќе одлучат што ќе прават понатаму. Тие велат дека може би им ги кршат срцата на нивните родители, но болката на нивните неколку разлоби беше преголема и сватија дека без родителите може да дишат, но не и еден без друг.